Thank you.
Сакам да си ја видам, да не крива, сака, то ќе знај, ме ни е. Сака, не е нужа тоа. Не, ја ќе може, вака деца, да се сеќи ја. Ќе не за поле, а оцело иди ме. Ама пуда ми е. О, не е. Да ми се е тоа не Prvi nevesta, ajde mi se čupe! Ajde mi se čupe! Oma! Meni ko to ode! Ode ti ode! Ode ti ode! Tata moj! Meni ko to ti tada šo ta prasno? Ne, ja mi ja spojam da ste mi na to! Ode mi je da vas pita! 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 Ajde se sad ljudi! Ode mi je da vas pita! Ode mi je da vas pita! Ode mi je da vas pita! Дурито се е пира ола и се е тоа, види. Сваја ја дека не заколеја, види сваја ќе не заколеја, уште не вервате. А у кое сте улите? Сварно, во секирата се каја. Кај има секирата? Кај детето беше, има не ги праќе паќе ја трага. Е, да не веста таа. Ајде не чекајте да видите. Ајде таму понека помили камера. Чекајте, имате чајде не го на деветата зива. Се ние треба ли се? Со се овие треба или се? Видете го кај, видете го кај, видете го кај, видете чорапи да ни фаре, чорапи станите, кај ода? Не купеа чорапи. Не гуси вака. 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 Не може вчера да утам. А ми видиш шопа? До кој време работи? Шкива се нурна. Варо, има шопа. Запунам уна. Ама е, не у кутица има натри, значи. Децата, сите, ајде да затвори тва деца, че сите. Ете, мојте, дадали? Помаќите, помога, иди ме дури од село. Ајде, мори клајте, а тука чупето. Ајде, ако сака тоа да ма чупете, сака тоа да ма чупете. Чекај, мори ју село. Не му давај одма, да ја. Чекај, мори ја. Ај, малце која страна од овуда рука, бе? Е, бегајте, децата, сега! Ама, ајде ми е! Е, ајде ми е! Ајде ми е, ако се мојати се дури наса, да го најаде пред вас, ја села! Ајде, ајде, села, сега на ќерката, кој ќе му ја тура причина! Борис да има да треби! Ајде, бе! Кај акаса, нарно му нам. А, се смира спаќата, се му го хапна прасна. Чекате! Оцело е! Ама оцело е, здивен е за јадрино обладно, иди ме! Оцелано, селено! Ја да ти е! Ова е
Zega će vidiš ti, Morineve, sto ja doma što će ti napram tebe. Majka ti ništa, ja znam ti kva će te šetam. Meka je meka. To je meka, će vidi doma. Na tvomaču će taj, ja? Sa ne se plaši, ne te laža, gotovo kujte. Niša laža, niša laža. Gotovo kujte. E, niša meni plaši. Niša laža, gospod, nikoga da ne zira. Neću ti me, ja dosta. Dosta je. Dobra, ebe ti si. Tega vojno najlo. Šta je najlo? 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 Aj da la prošta. Radova. Niša je. Tak aj ne pokaš. Možda sve. A madeta ta peti je sipe ne kapeta nastra. Ne on da. Ajde, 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 ajde,
Чекай, ще за мя бега. Се му собере в тази. Да, да. Айде, му ти сега! Невестата, кай ми да ми се пушти. Да видиме невестата! Како? Отма невестата? Да видиме, чекайте! Бегай, ти му ти пасна! Тука ти го ракия! Не, тука! Айде, пиво, я не давам само! Невестата, ку си мисля, иначе не давам! Шо? Пиян, че ми жими тебе, баба! Не, права читавай! Права читавай! Нема ни крива ништо! Кое гайбата? Дойде да бе гайбата, да ви да... Не, Това е лапки бара? Не, Yeah!
Sudo, kaj si ti dočekal? Čaj, da ti da najde.